Добар ден, ученици! Вие се наоѓате во Е-училница по македонски јазик. Јас сум наставник по македонски јазик Костадинка Поповска од Основното општинско училиште Лазо Ангеловски од Скопје. На овој час треба да учите за делови од медиумската култура кои што ги имате застапено од 6 до 9 одделение. Оваа наставна единица е за филмот, односно за изразните средства во филмот. Целта на овие изучувања од областа на медиумската култура е пошироко запознавање со филмот, како седма уметност, исто така запознавање со начинот на снимањето на филмот и сите изразни средства кои што се карактеристични за филмот. Но предходно би сакала да повториме, да видиме когато се родил филмот. Во предходните одделенија се надевам се запознале со основните карактеристики. Раѓањето на првите кадри се смета 28 декември 1895 година, кога браќата Лимер во едно кафуле во Франција го прикажале првиот кадар. Тоа било проаѓање на воз низ тунел. Говорот е изоставен, значи станува збор за така наречен нем филм. Реакцијата на луѓето кои што ова го гледало биле фантастична. Тие биле воодушевени, на моменти исплашени, но сепак во светот се смета дека тогаш се родил првиот кадар, оттука почнува и снимањето на филмот. Понатака, сите кадри што се снимале до одреден период биле без звук, значи се нарекувале нем филм, и главен актер е Чарли Чаплин. Се надевам дека сте изгледале барем еден нем филм со актерот Чарли Чаплин. Што се однесува до македонскиот филм, започнува со браќата Манаки, каде пак тие ги снимиле првите кадри. Првиот кадар што браќата Манаки го снимиле, тоа е баба Деспина, предена вретено. Исто така снимале и кадри од животот на Битола, доаѓањето на султанот во Битола и други значајни моменти. При создавање на еден филм потребна е голема екипа на луѓе. Сценарист, режисер, камерман, монтажер, костимограф и исто така најважни се актерите. Понатаму, говорот и глумата се многу важни елементи, важни изразни средства, каде што го чинат филмот комплет. Меѓу нив секако е говорот, глумата, музиката, звучните ефекти, маската и шминката. Важен предуслов за успешно создавање на филмско дело е говорот. На почетокот на создавањето на филмот, режисерите не чувствувале потреба кадарот да биде во придружба на живиот збор. Говорот бил потребен за да се нагласи диалогот и појасно да се објасни самото дејство. Тонската придружба на филмот ја пронашол Лиде Форсет во филмот «Джез пејач». Значи, да заклучиме дека првиот човек кој што го пронашол тонското снимање е Лиде Форсет во неговиот прв звучен филм «Джез пејачот». Филмовите што се придружени со говор, звук и разни други ефекти се нарекуваат звучни филмови. Е, тука говорот е карактеристичен за актерите, бидејќи кај гледачот ја долува целата приказна кој што ја гледа пред себе. Со говорот се постигнува поголема реалистичност и правилно толкување на секоја филмска творба.
Соговорот во филмот се надополнува изразноста, јаснотијата на самиот кадар на филмот. Говорот е многу значаен, исто така, при гледањето на филмот, да се воспремаат сите елементи кои што се значајни за самата содржина на филмот. Глумата. Второ важно изразно средство во остварување на филмското дело е глумата. Сите ние имаме омилени актери, и исто така тие актери постигнувале многу важни улоги, каде што може би само со една реплика, со неговата печатлива глума, постигнале ефекти кај гледачот. Под глума се подразбира специфичен начин на оживување на драмското дело. Задачата на актерот не е само да го каже текстот, туку да го прикаже настанот, да го води дејството и во целост да се посвети на оживување на ликот. Филмскиот актер станува многу близо кај гледачите, бидејќи филмската камера ја регистрира секоја промена на неговото лице и неговото однесување. Глумата е многу значајна, исто така, бидејќи токму по глумата се паметат актерите. Бидејќи снимањето на филмските дела се изведуваат по одредени кадри, филмскиот актер во секој посебен кадар треба да се соживее и да го оживува ликот. Главните средства кај актерот при оживување на глумата се мимиките, говорот кој што претходно го споменавме, гестот, движење, поглед, фотогеничност, природност. Со овие средства актерот ја подобрува глумата, оживувајќи го ликот до совршенство. Секој актер мора да ги поседува сите овие средства, па во одредени моменти да го нагласи говорот, да направи мимика која што ќе биде впечатлива, да го направи гестот или движењето, погледот, исто така, природноста на самиот лик. Ако треба да глуми мајка, на вистина, како што велат самите режисери, треба да влезе во улогата на мајката. Грета Гарбо е една од најдобрите актери, каде со говорот и со глумата, со децении освојуваше светот на филмот. Джек Николсон, исто така, оскаровец, кој што на вистина зад себе остави култни филмови и го препознаваме токму со неговиот говор и со неговата глума. Кеприличко, еден од нашите доајени на филмското глумиште. И многу често филмските критичари велат дека големите актери секогаш ќе се паметат по своите главни улоги и генерацијски ќе се споменуваат. Јас би сакала да ве подсетам на улогата на Петре Прличко, тоа е Манданата, каде што на вистина нема човек кој што не ја знае познатата реплика кој што Манданата ја глуми токму во овој филм. Денеска во Холивуд е престижна номинација на актерот е добивањето на Оскар токму за глумата. Затоа глумата е најважниот елемент во филмот. Се надевам, ученици, дека накратко ви ги доловив двете изразни средства, говорот и глумата, кои што се многу важни за создавањето на едно филмско дело. Домашна задача. Одберете ваш
омилен актер, описете ја неговата глума. Ви благодарам.